Кочанската трагедија истакна многу институционални дефекти. Беше констатирано дека државата има многу малку инспектори, додека тие што се не можат да контролираат сѐ. Дефинитивно мислам дека треба да се зголеми бројот на вработени во инспекциските служби. Неодржливо е да одредени инспекторати имаат вкупно 10 инспектори за територија на цела држава. И тоа е во суштина главниот проблем на јавната администрација. Одредени сектори се превработени со лица со цела почит, кои што имаат помалце активности, а одредени сектори имаат недостаток од вработени, а имаат огромни ингеренции. Но зошто пазарниот инспекторат има недостаток од инспектори кога 21 вработен ги посетувале потребните курсеви за инспектор, а не се унапредени да ја вршат оваа должност? Телевизија 21 обезбеди и документи кои покажуваат дека курсевите биле посетени. Вработените со кои разговаравме сакаа да останат анонимни. Тие рекоа дека по една година обука, на 9 јануари, директорот Владко Стојковски требало да ги покани да присуствуваат и на практичниот дел, но според нив тоа не се случило и на 31 декември 2024 година повторно добиле договори како нови соработници. Телевизија 21 се обиде да стапи во контакт со директорот на пазарниот инспекторат, но тој не беше достапен.